Дечки, изгледа јас имам урочена 2020 година. Сега го гледав видеото што сум го снимила последно, нели, во 2019 и уште не ми се верува што сум зборела. Ова е тој период од годината кога велиме чао и фала Богу помина за старата година и посакуваме добре дојде на новата година и ја замолуваме да биде нежна со нас и да ни носи само пријатни изненадувања. И ја замолуваме да биде нежна со нас. И ја замолуваме да биде нежна со нас. Најчесто овој период го карактеризира многу стрес, па мора да се видиме со сите луѓе пред да замине старата година, па после мора да се видиме со сите луѓе откако ќе дојде, нели, новата година, се Како да е, честитаме и така. Кој знае каков проблем да се гледаш со луѓе. Знаеш ли што зборуваш, жено? Знаеш ли што зборуваш? Знаеш ли дека нема да видиш луѓе најголем дел од оваа година? Негде, дали добро ќе се организираме за патување и знаете како. Пази сега, проблем било да се патува. Знаеш ли што значи проблем да биде да се патува? Сакала на сите да ви посакам новата 2020 година да ви биде година која што ќе ја паметите само по добро во животот. Е, како не? Ај погоди од три пати по што ќе ја памтиме 2020 година. Целото видео и многу други можете да ги најдете на мојот YouTube канал Дома со Леа. И треба да сме слободни и отворени за учење, за нови ситуации, за нови настани, нови случувања и се разбира за се што ќе ни донесе новата година. Што и да сум мислела кога сум го зборела ова за новиве ситуации, дефинитивно не е ова што се случува сега, ви ветувам.